Почитувани, денешната пресконференција ја свикавме со цел да информираме јавноста, бидејќи кај нас постои сомнеж за извршена евентуална диверзија во Институтот на јавно здравје во текот на вчерашниот ден. Дали е тоа сето така, нормално оставаме на институциите на системот да го истражат. Морам на самиот почеток да напоменам дека јас сум само 5 дена назначена за ВД директор во оваа институција и се обидувам во овој краток период да ја согледам фактичката состојба на Институтот на јавно здравје, начинот на кој што се функционира, одредени недоследности и нормално како би можела да делувам истите да се исправат и да почнеме да бидеме пофункционални како институт, да даваме квалитетни услуги кон граѓаните и нормално да се воведе ред и да се делува согласно законските процедури. Како што споменав, во текот на вчерашниот ден бев известена дека од страна на дел од вработените, после истекот на работното време, за среќа се уште бев во просториите со дел од моите соработници, бев известена дека не функционираат дел од фрижидерите кои што се наоѓаат на еден од спратовите на оделот на микробиологија, поточно на бактериологија. Се работи за еден фрижидер и се работи за една комора во посебна соба. Колку што сум известена, во овие фрижидери, т.е. во оваа комора, се чува доста значени реагенции кои што би детектирале низа на заболувања и доколку на вистина овие фрижидери, доколку не се најдавме тука да интервенираме и да се вклучат фрижидерите. Ние при самото наше доаѓање констатиравме дека се исклучени директно од бушони. Има две разводни табли во тој ходник, а во тој ходник поминуваат сите кои што работат во овој дел. И отворени се разводните табли, тоа е предпоставка, нели, повторно ќе кажам, ние оставаме тоа да се испита дали е сето така, дали е случајност, дали е намерно, оставаме да се испита, но ние мора да алармираме, бидејќи доколку се случаше на вистина овие фрижидери да не функционираат, се работи за голем дел на реагенци кои што детектираат одредени заболувања, а доколку ние би ги немале тие, не само што ќе има голема материјална финансиска штета, туку тоа би предизвикало обшта опасност за животот и здравјето на граѓаните, бидејќи практично ние денеска ќе немавме ниту еден од тие реагенци со кои што ќе можеме да детектираме заболувања, а нормално детекцијата е најважна за да се даде соодветен третман, т.е. терапија или лекување. Овие две разводни табли, каде што практично беше исклучен осигурувачот, се разводни табли каде што има стотина и стотина осигурувачи. Беа спуштени само оние кои што се поврзани со фрижидерот. Повторно ќе кажам, дали е тоа случајно или намерно, јас не можам да знам, јас само го констатирам и ја информирам јавноста за тоа што е случајно. Ние случајот уште по текот на вчерашниот ден го пријавивме до надлежните институции и јас искрено верувам дека тие ќе се завршат својата работа и ќе констатираат дали ова е навистина диверзија направена или е случајност, а ние работиме на тоа да ги провериме во текот на денешниот ден, ги проверуваме сепак, иако сметам дека може би сме реагирале брзо, но не можам да знам кога настанало ова исклучување, колку временски период, ние сепак ги проверуваме денеска сите овие реагенци, дали се оштетени или не се оштетени. Во текот на денот јас ќе имам официјален, стручен извештај, каде што ќе можам исто да го проследам до вас, дали имаме оштетување или сме реагирале брзо за да спречиме еден ваков обид, случаен или не. Колку и какви реагенци имало во овој фрижидер кон мора? Тоа исто ќе биде наведено во стручниот извештај. Колку што јас можев да видам, нели тоа денеска се нотира реагенс по реагенс, од она што јас можев да видам, се работи за големи количини на реагенси, практично сите што се за тој одел. Тоа се навистина. Зошто се тие реагенси? Па еве едно само ќе ви спомнам, таму беа и реагенсите и за големата кашлица, која што во моментов имаме епидемија на голема кашлица и замислете, ние ќе немавме ниту еден реагенс денеска, доколку не реагиравме соодветно. А јас пред некој ден ја информирав јавноста дека затекнав во оваа институција недостаток на вакви реагенци, тоа во текот на
веќе прогласена епидемија, надлежните кои што биле предмена на оваа институција оставиле оваа институција со недоволен број на реагенции.